дадовме петдневен рок за прилагодување на сите маркети, бидејќи не е само намалувањето од 10%. Треба да биде точно значена, да се има точно ознака ставена каде што пишува гарантирана цена за граѓанинот и потрошувачот да може точно да увиди кои производи се намалени и точно да биде видливо и да знае. Бидејќи граѓаните и сите ние пазариме секој дневно и ги знаеме и цените кои што биле во изминатиот период и ги знаеме кои се сега после намалувањето. И бенефитот се убеден сум дека граѓаните го уведуваат од оваа мерка. Бенефитот освен намалување на 10% на цената која што било на први 8 оваа година е имаме и втор бенефит, а тоа е што знаеме дека до 30 ноември дека цените не смеат да поскапат на овие производи, а сите сме свесни во изминатиот период дека во урок од 8 месеци цените секој месец само се поскапува. Доколку има применување на нечести трговски практики или се доведе во заблуда граѓанинот, ние тогаш затвараме. Примери, како што ги кажав како дел, не е возможно да имаме една цена на рафт, друга на фискална сметка.